Ja puštam live, aj. Čekaj. Snimaj na mislijet. Gore snima se, dobro. Može. Evi smo doživo na univerzitetsko to radio, odnosno na Ugeda TV, na Facebook fan straničката. Добре дојдовте на сите вас кои што моментално не гледате на интернет. Денеска уживаме со една прекрасна тема, затоа што ќе зборуваме за младите. Односно, темата ни е што им недостасува на младите или на студентите. Што ни недостасува на нас, младите? Што им недостасува на вас, младите? На нас. Нормално. И одлучивме оваа тема да не вклучуваме многу авторитети, како што ги да рекуваме, или експерти. Повеќе заради... да ги слушнеме младите. Да, баш. Заради тоа што мислиме дека треба многу да, многу повеќе да посветиме внимание на младите и на тоа што тие мислат. Консултиравме многу млади, благодарение исто така на студентите наши, особено на студентите по новинарство и однос со јавноста на Угада. Значи, тие многу ни помогна да контактираме со многу млади луѓе од универзитетот, многу студенти, воопшто млади луѓе кои што зборуваа на оваа тема. До сега најактивни. До сега најактивни, нај, да речам, како вклучени во емисијата, се надам дека се повеќе се вклучуваат. Значи, Кико Трајчов. Да, Теодора Новеска. Теодора Новеска. Вклучени беа гледам денеска и Ивана беше таму со нив. Да. Сите наши студенти, тоа е добро. Тоа е така. Одлично, тоа ме радува. Поздрав до нив и потикуште повеќе да бидат вклучени. Така ќе помогнат и да знаеме што сакаат младите. А така. Ние сакаме да сакаат радио. Вие кажете ни и на Facebook, коментирајте ни што оно што ви недостасува во градот, во државата, воопшто како млади луѓе што би можеле да придонесете за подобар развој во смисла за тоа што наистина ако ги споменуваме работите кои што ни достасуваат, може би тоа негде ќе стигне, па може би нешто и ќе се поправи, зашто не, нели? Добро, не, никош не е залудно нешто кажано, никош, мислам дека секогаш, посебно затоа што овие емисии остануваат и понатам. Да, може снимени, да се видат на интернет. Може да се видат и секој искажен збор е добре дојден, посебно во ваква ситуација, макар што јас, например, тоа што го секоја емисија носи нешто ново и за нас учиме нешто, дознаваме нешто. За жал, јас овој пат дознав дека младите во најголем дел, како и да не се заинтересирани многу за да бараат и сакаат нешто. Како да се оставени некако апатични, да не размислуваат што им е потребно. Така е. Но... Што е тоа е, така некако ми се тоа. Добро вечер за нашите слушатели на радио. Еве и на радио, добро, на радио, добро вечер. На универзитетското радио, на Угада FM, ова е емисијата не ноќна програма, зборуваме на тема што им недостасува на младите, односно студентите. Колку едноставно. Многу едноставна тема, а и опфаќа многу аспекти. Има стратегија за млади кои што не се испочитувала, има акциони планови кои што не се реализирале, ќе се донесува нова стратегија и нов закон за млади. Младите што... сите ги велат, треба, ни требаат, ни треба да бидат тука, треба да им овозможиме се, ама некако сето тоа се тешко оди. Многу убаво напишено во стратегијата и кој што има општината изработено, односно невладен сектор заедно со општина, да. Општината и мислам дека некој друг учествуваше, како и да е, таа била за периодот 2011-2015, ама не знам колку од сето тоа е реализирано, бидејќи на пример, ај еден обид само нешто што е предвидено одам по ова култура и забава. Најголем дел од младите, повеќе од половината 60% според анкетното истражување од 2010-та своето слободно време најчесто го поминуваат во со друштво во кафулиња и гледање телевизија, дека мал дел, 10% на културни активности или, например, во волонтирање на во младенски други организации. Само 10%. И има предвидено, убаво, се е напишено што требало да се прави, стратегија и така натаму, и така натаму. И може, секој, споделим да види, от тази, може секој да види, Игор, и да знае дали нешто е направено или не е направено. Така. Многу интересно и добро е тоа кога има такви. Например, вели, како? Воспоставување на систем за подобрување на информирање на младите, организирање на средби со директори, ангажирање на волонтери и така натаму во 2011-та требало тоа. Барам нешто по-конкретно, тесна соработка со културните институции. Ке видиме, добро. Може ли да одиме полека со снимки? Да, затоа што најинтересни мене ми се студентите кои што говорат и младите, бидејќи тие добро, најдобро кажуваат што им е потребно, што сакаат. Интересни работи слушнавме. Ние овде ќе направиме, односно ќе слушнеме три анкети со различни студенти или на различни теми кои што ги консултиравме студентите. Првата анкета е на темата што недостасува, што ви недостасува на вас како студент или како млад човек воопшто. Што значи дека јас ги очекувам и вашите коментари на Facebook, моментално одиме во живо таму,
Pa ги очекувам вашите коментари да ми кажете што е оно што ви недостасува како млад човек или како студент. Ајде да слушнеме првата анкета. Веднаш потоа ќе слушнеме и други работи кои што се поврзани токму со темата, меѓутоа одиме со првата анкета што ви недостасува како студент или млад. Па јас мислам дека како млади најмногу на нас ни недостасува на пример киното, каде што би можеле да ги гледаме најновите филмови, да се дружиме повеќе. Мислам дека на младите овде недостасува место за рекреација, односно за одмор, место со забавни и едукативни игри со цел меѓусебно дружење. Па како студент ми недостасува, како прво да кажам, спортот најмногу, од се вработување за младите личности. Како студент најмногу ми смета што, например, додека студираме преку восклоп на факултетот не може да се работи. Како студенти мислам дека недостасува да се зголеми праксата на студентите со цел учење на самата професија на која студентот се определил. Според мене мислам дека како студенти не недостасуваат повеќе организации, например, од типот на етничка интеграција, предавања, заднесување, едукација. Најмногу ми недостасува, како прво можам да кажам дека финансиите, не дека се на прво место тие, но за нормален живот треба да имаш нормални финанси. Па мислам дека не ни фара ништо. Како сега во 21 век државата станува се подобра и подобра, воведуваат се нови закони за младите. Мислам дека сега е најдобри период за младите. Сега е најдобриот период за младите, тоа последното што осуштавме е средношколец, што е најинтересно. Ама секогаш за младите е убав период, Игор. Да, апсолутно, меѓутоа прашањето... Ама може да биде и поубаво. Да, прашањето е дали секогаш може да биде подобро и што може да се направи во смисла да биде подобро за младите, за студентите, што оно што им недостасува моментално. Многу ми наспомена дека им недостасува, како се вика, затворен базен, кино, да, такви работи, содржини, некои културни. Ки слушнеме и тие работи подоцна во ова издание токму на недноќната програма. Јас можам да споделам одредени работи кои што биле предвидени во стратегијата која што ја споменавме, инаку стратегијата веќе не е во функција. Па не е ни во сила до 2015-та била. До 2015-та била и од она што го има како предвидено таму во стратегијата, може да се забележи дека најголем дел од работите не се изреализирани. Бара според ние ја консултиравме Дина Митровиќ, која што е од невладината организација Младински клуб, кој што тогаш во 2011 учествувале во оваа стратегија, ни спомена дека стратегијата во најголем дел не е реализирана и дека она што е предвидено од X причини веќе е изминато, веќе и треба се прави нова стратегија. И дознавме и дека се прави најверојатно, mm-hmm, заедно со ОПСЕ, мислам дека се кажа дека се прави. Но, пак ќе кажеме, ако се прави стратегија, а не се реализира ништо од тоа, залудно е. И стратегија на хартија, убаво е сето тоа, да, треба спортски терени, треба не знам што. Ама ако не се реализира, залудно е. И мене повеќе ме загрижува игра што младите се незаинтересирани. Па тоа претпоставам дека е склоп на околности, затоа што и самиот систем не ги мотивира доволно. Системот ги прави такви, не ги, да. Не им дава награди за одреден труд кој што го постигнуваат. Може би гледат дека нивни врсници преку партиски вработувања стануваат дел од одредени структури, напредуваат во кариерата или во работата или во бизнисот. Или гледат како неспособни напредуваат на сметка на способните и тоа влијае. И тоа дополнително ги демотивира и јас понекогаш се чудам, меѓутоа не се чудам веќе како им се повеќе исплаќа да пржат компири во Германија, да, отколку да работат или да градат некаква кариера овде. Меѓутоа навистина е загрижувачки во секој случај. Загрижувачки е, и јас само сакам да кажам дека не можам уште не можам да дефинирам после овие разговори, овие денови, и јас лично не можам да дефинирам, не сум јас млад, меѓутоа што ни е потребно на младите. Бидејќи најнормално за млади да треба да имаат можност за добра и квалитетна забава, да имаат можност за спортување, Што друго е важно? Да имаат добри образовни програми, да имаат образовни програми, образовен систем, да имаат можност да напредуваат во образовниот систем, да имаат можност да
а не знам, културен живот, оно што воштип присто така му недостасува. Да, да. Ке слушнеме, најдобро кажува, тие па ги слушаме. Мислам, одиме со, со Дина. С, снимка, да, да. Дина Митровиќ, која што зборува за тоа, според НИФ, како невладени организации, тие многу често идентификуваат одредени проблеми кај младите. И што два, тие... кои се двата најважни според неа? Да. Ајде, ја слушнеме Дина Митровиќ. Во последно време, а и не само во последно време, туку по наназад години, еден од приоритетни проблеми е невработеността кај вкупната категорија млади. Дефинитивно невработеността и вчера имавме еден настан за, за давање препораки во однос на проблеми и потреби на младите од југоисточен и источен регион. Дополнително прашање кон тоа, односно дополнителна препорака беше барање за департизација при вработувањето. Значи тоа е вработувањето, односно невработеността на младите е најголемиот проблем на младите воопшто, додека на оние кои што одат во училиште, односно се опфатени со формалното образование, еден од најголемите проблеми кои што ги истакнуваат се бројот на часови, односно преоптоварената со часови и дополнителни активности поврзани со училиштето кои што работат надвор од училиштето ги работат. Значи тоа се двата проблеми кои што се идентификувале како клучни што не ми изненадува, нели? Невработеността, да, невработеността не... никош нема да ни изненади за младите. Мислам дека околу 50% е невработеността кај младите во Македонија. Ама за образовните програми некако ми се чини како да не го адресира тоа премногу младите, туку дека треба да го адресира и да го истакнува во прв план министерството, да го истакнува во прв план училиштата, треба да го истакнуват. Мисля, дека така некако е, макар што очигледно дека е проблем. Оптовареността на студиските програми, на образовните програми, веројатно има нешто. Сега гледам се подготвува дуално образование, што се подготвува. Денеска имаше таа иницијатива средно, како беше? Средно за по-квалитетно, не знам некаква акција, да, средните стручни училишта да бидат подобри. Да, подобри и да се фаворизираат. Така. Видов една, беше и кажано. Видов една статистика за од 2008 година е споделена, значи се поголем бројот на млади луѓе без работа. Податоците кои што ги објавува Светска банка се покажуваат и дека се намалува и бројот на вкупното активно население, што значи дека миграцијата пред се кај младите се зголемува, нели тоа го алармираат постојано како проблем во Македонија, дека ние постојано имаме и селување нагло на млади луѓе од државата. Добро, тоа дека најголем бројот младите се гледаат прво да отидат во странство, тоа е факт. Да. И сега, за жал тоа се издигнува на некое политичко ниво, никој не сака да свати дека може и тоа политичко ниво е една од основните причини што го рековме, фаворизирање, не форсирање на квалитет. Така да може би треба од таму да се тргне. Апсолутно, треба да се тргне, претпоставувам повеќе аспекти се. Видов една изјава тука која што е дадена од економистот од Светската банка, вели многу е важно да почнете да инвестирате во образование на младите. Проблемот со вештините на работоспособното население очигледа. Значи, има работоспособно население кое што нема соодветни вештини за да се снајде во модерниот свет. Новите иновативни компании не можат да најдат квалификувана работна сила, што е случај, а автоматски тоа повлекува и не инвестираат, односно не отвораат нови компании во Македонија, затоа што многу тешко се најде работна сила, а па нема работна сила, ти нема компанија, знаеш. Некој ќе рече на магичен круг. На времето имаше младински работни задруги, така ги вика. И тоа, од кое време е тоа? Го имаше, Не е баш толку од времето, ама го имаше и сето тоа значи начин, на некој начин младите да најдат полесно работа додека студираат, додека. Ја гледам дека некои повозрасни луѓе не слушаат, односно не гледаат на Facebook, па може да ни кажат како било на времето, Југославија, младите поангажирани на работни акции и така натаму, така? Да, тоа работни акции имаше точно, меѓутоа ајде да се подсетиме на еден друг аспект, на аспектот на културно-забавниот живот. Имаше повеќе така? Не, ајде да се подсетиме на време во кое што и ти си го фатил домот на млади со многу-многу концерти на бендови и многу голема посетеност. Време во кое во кафулињата дури рок музика се свиреше. Да. Сега многу поредко. Деградирани квалитетот, да. Ќе слушнеме од дел од изјавите. Само во 2-3 локали во градот не се пушта турбо фолк. Така. И сега ако ти имаш една ситуација во која на младите им се форсира турбо фолкот, во која што на медиумите и на социјалните мрежи се форсираат фотографии од Ким Кардашијан
или македонски некои кардашијанки, или на телевизиите серии од турските, од задруги, не знам, задруги, реални шоуа, го слушаме тоа, некој го спомена денеска. Да, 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 да. И што ние очекуваме, што да бараат тие? Значи, некако, мислам дека има тука... Има повеќе слоена и овој проблем кои сите што ги обработуваме во програма. А, ајде да слушнеме, да осуждаме еден позитивен пример. Многу да. Често зборуваме нели, за негативни примери, имаме еден многу убав... А секој има и позитивни, многу, да. Многу убав позитивен пример. Дарко Тошик е од извиднички клуб Еквинокс. Многу интересно што овие дечки се собрале неколку 5-6 млади дечки другари. А, мислам дека се прва година на факултет. И решиле да формираат извиднички клуб преку кој што ќе анимираат млади луѓе, не само како извидници, туку ќе одат на кампување, ќе организираат семинари, ќе организираат едукации, неформално образование. Сакам да кажам дека кога има мала иницијатива од мала група на луѓе, тоа може да, да прерасне во нешто, да, тоа, тоа може примери. Да се претвори во нешто. Ние слушавме и за други примери, а не можевме сите да ги, да ги вклучиме. Не се баш чести. Редки се, ама да. Затоа вреди да се одбележат и да се споменат. Дарко Тошик од извидничкиот клуб Еквинокс, кој што збори за клубот и за организирањето и проблемите со кои што се очува, дали ноѓаат млади лесно, тешко и така натаму. Еве, пред две години се појави иницијативата, односно ние, неколку луѓе, неколку млади фактички, од 18-19 години, се собравме и решивме да формираме една организација, еден одред, каде што ќе делуваме на ниво на Штип, поколината, Македонија и секако да организираме проекти, обуки и надворот Македонија. Најголемиот проблем околу извидничките одреди и слично е недоволната информираност на младите околу тоа што представуваат одредите и што всушност се прави, односно не се запознаени со изведништвото доволно. Меѓутоа, ние почнавме во група од околу 5 до 10 члена, да сега броиме негде членство од некои си 60-тина луѓе, деца и млади пред се. Има заинтересираност, меѓутоа пак ќе повторам дека недоволната информираност е клучен фактор во, во создавањето на една таква организација и одредот и функционирањето. Е, наистина интересно, 18-19 години вели. Значи тоа се наистина млади луѓе кои што се зафатиле, немаме извиднички клуб, немаме организирано настани. Ајде ние ќе бидеме тие кои што ќе ги организираме. Има еден многу добар пример. Не знам, пред неколку години организиравме некој настан тука ние универзитетското радио центарот, организиравме гледање со телескоп на плоштадот. Да. Да, и имаше, дојде еден американец кој што го донесе својот телескоп, аматерски гледал тој. И јас му се жалам, знаеш, нема настани, велам, многу во градот има многу малку настани. Вели, па правете? Кој ви брани да правите? Многу едноставно, нели? Да. Многу едноставно. Од кој чекате да ви прави нешто? Од кој, од кој очекувате нешто да направи? Дека нели се погоди баш времето тогаш, ама пак се обидовме нешто да видиме. Така, да, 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 така беше. И добра можност. А на вистина, во право е, ние сите само велиме треба, треба, треба. А кој ше прави врска со тоа? Ајде да одиме со анкетата. Ова е анкета која што тие правеше и е кратка со две студентки, млади луѓе, не знам, не се студентки веќе или се, се студентки. Млади да. Луѓе кои што зборуваат токму на, на таа тема, за тоа што фали, што треба се што направи. Што фали, што треба, што некои... мислат, е многу интересно, мобе, да. Многу интересно. Пред се мотивација им фали и желба за работа и желба за не знам, за некако сите си живеат од ден за ден и фале различен нокен живот, не едноличен. Фале елементарна култура. Тоа да. Фале шовменска култура. У кога смисла? Кога смисла елементарна? У кога смисла елементарна култура? Фале има очигледно домашно воспитание, елементарна култура и фале, например, на двусе, тука има на еден метар. Канти за кибри, сите пикасци и фърламе на земјата. Да. Фали очите да си ги отворят малко. Ние вака направиме у нашото мало, затоа што кај медицината живеам јас. И децата мислят дека кашо има канта, у радиус од 2 метра они може да фърлат около кантата и фърлено кантата. И од на двете бандери, кај што се прави целото гјубри, ги извадиме двете канти и веќе нема гјубри у малото. Затоа што децата не гледат канта и не мислят дека колу кантата, ако фърлат, ки фърлат у канта. Луѓето што ги
формират младите, односно професорите, да бидат салам кадър, за да ги усмерят младите на прав път. Мислам, то родителската, какво ките възпитат от дома, една работа, ама и много голям дел от дена го минат младите в школата. Мора да идеме до Скопие за кино да гледаме, мора да идеме до Скопие за представа да гледаме, на опера, но, на балет. Не само това, много е студенара карта за театър, малко е за две кафини учащията, може, да. Или за едно пиво. Да. Мислам... Не са освестени. Абсолютно. Не целят спрема нищо, тук ден за ден се го живеят живот. Среда ки излаваме, няма как да излаваме на Турбфо, ки излаваме студентска, сабота, неделя. Некако той... Не се рекат. Да, Типа има два локали, защото няма само Турбофолк. Кофилап и Урбанист. Няма друг локал, защото няма Турбофолк. Само можеш да седнеш, да пиеш квалитетно кафе, да ядеш обаво, да слушаш добра да, музика. Да, но пати е тоа за... На някакъв начин ти е за вечера, за пиячка, за такво. Не ти е место за излабание. Не ти е место, къщо ки има... Къщо ти соберат младите и ки одат на латино журка, или на техно журка, или на... Концерт някой. На концерт някой. Одлична слика, мислам, беше ова. Речи си на... Неформален разговор. Да. Епа, така најубави работи кажуват, искрено ти кажам. И мислам дека слушавме цела една слика на тоа што фали, што се случува. Ова со Турбо Фолкот, мислам дека може да има уште еден, не знам во локал дали се пушта, не верувам таму. Не, може тоа е да е третиот кој што нема Турбо Фолкот. Не пушта. Другото е... Добро, тоа е веќе преференца, избор, и друга тема, жалба, друга тема, така ама влијае, да. Влијае. Да, за партизирањето како проблем, тоа е наистина еден исклучително... голем проблем кој што генерално Македонија го има со партизирањето, партиските вработувања и општо партизирањето на институциите. И ги демотивира младите сега да се разберем. Оние кои што сакаат да бидат свој, кои што сакаат да бидат да направат нешто сами, се демотивираат затоа што гледа дека некој што е послаб, послаб условно речено нив, напредува на поинаков начин. И тоа е демотивирање и најлошо од се е Игор дека мисле дека голем дел од младите велат значи џабе ми е се. Ако не сум у партија, не е ништо, така? Едноставно се едно им стане. Така, а така. Тоа е најлошата работа. Ајде да одиме со снимки. Партизирањето. Го споменавме, го споменува и Дина Митровиќ како проблем. Значи, дали партизирањето и колку партизирањето воопшто во Македонија влијае на тоа младите да се демотивирани, младите да не се впуштаат во активности кои што ги има. Предлагам да ја слушнеме таа снимка која што е од Дина Митровиќ, инако да повторам за оние кои што не слушна. Дина Митровиќ е од невладината организација Младински клуб, кои што се директно вклучени со работа со млади луѓе и кои што биле директно вклучени во изработување на таа локална стратегија за млади. Јас лично сметам дека партиските вработувања се огромен проблем заради тоа што не заради младите само, како нивен личен проблем дека они мора да се зачелнат во политичка партија, туку вработувањето на оние кои што работат со млади после преку во низ институциите, на пример формалниот образовен процес, имаме партиско вработување. И на крај на криштата има луѓе кои што во рамки на институциите ги гледаат сите проблеми, а не реагираат заради тоа што се од истата политичка партија или не смеат да изреагираат на никој начин, за да не го загубат работното место. Кој што од друга страна им е дадено од политичката партија, им е овозможено, а прашање е колку се нивните квалификации соодветни на работното место. Што значи, проблемот се врти во круг цело време и оно кое што ни недостасува како обштество, да се посветиме исклучиво на младите и на децата и прво проблемот со младите и со децата, односно нивните проблеми и потреби да ги решиме и да им овозможиме со одветни услови за развој во креативни, млади и одговорни граѓани, па после можеме да зборуваме натаму за тоа дека ние ќе имаме во иднина некое добро општество, бидејќи младите и децата се идни од човечки капитал, кој што е занемарен. Ете така, зошто проблематични се партизирањата, партиските вработувања, тоа е наистина еден сериозен проблем на кој што предоставам дека тука младите не можат многу да направат. А мисля дека голем дел од нас замижува пред тоа. Голем дел замижуваат и некако не сваќаат дека тоа што го правиме оди на наша штета.
мислејќи дека партиски ќе го вработам мојот роднина, пријател, внук, овој, онај, на долг рок тоа оди на штета на сите нас, вклучително и на тие што вработуваат. На сите. На сите. Меѓутоа, реков, тоа е еден друг проблем за кој малку тешко ние да најдеме решение. Очигледно треба многу повеќе интерес од и желба од надлежните. Јас ќе споменам приоритетите кои што се поставени во таа стратегија која што ја кажавме. Приоритетите во неколку области имаат поставено приоритети, значи имаат поставено приоритети во областта на културата, квалитетно живење, односно заедно со спортот, квалитетно живење заедно со маргинализираните млади кои што се потребно повеќе се вклучат во системот, здравство и превенција, порас на појава на зависности меѓу млади. Тоа се некои приоритети кои што се поставени во таа стратегија. Во однос на културата која што е поставена како приоритет број 1 за младите, целта е да допринесе во процесот на културно изградување на младите преку нивно активно вклучување како креатори и консументи на културата во Штип. Специфична цел, значи што имаат цел? Целта е да се придонесе кон зголемување на информираноста на младите. Тоа го споменува и ова момче од извидничкиот клуб Еквинокс, Тошич, кој што вели дека еден од клучните проблеми е што младите не се информирани. Иако имаме чувство дека постојано се на социјалните мрежи, постојано црпат информации од некаде, меѓутоа тие информации не стигнуваат директно до нив. Значи, тоа го воспоставува како проблем и како приоритет и стратегијата. Значи, тие поставиле стратегија за воспоставување на систем за подобрување на информираноста на младите во рамките на образовните институции, што нема, се уште нема систем да ги информирате, на пример, вие сега да имате можност како институција или универзитет да поставите информација до сите основни средни училишта. Како ќе го направите тоа? Треба да дојдете од директор на директор, па од школа на школу, што е нормално да биде многу полесно, многу полесно мрежа да биде на некој начин. Спроведување на активности за искористување на сите расположливи медиуми за информацијата да стигнат до публиката. Да се поттикне учество на младите во креирање на културата преку воспоставување и реализирање на програми за волонтери во институциите што работат во областта на културата во Штип. А мислам дека тоа некако почна да се реализира. Мислам дека сега има закон за практиканство преку кој што можат младите да се вклучуваат во невладен сектор во институции. 3 месеци платена пракса и потоа можност да се вработат таму, што, да речам, ајде, е добра работа. Имаш, Игор, и за спортот ова, кога го читам, е многу интересно и многу добро, се прашувам некои работи, зашто не се прават. Многу едностави. Вели да се подобрат условите за спорт и рекреација, реновирање на постоечките спортски капацитети, сали во училиштата, игралишта на отворено, малски игралишта, рестартирање на стрелишта, изградба на нови објекти, скейт парк, трим патеки, затворен базен, велосипедска патека, куглана. Да се потикнат младите специфична цел 2 во спортски активности се вклучат. Организирање на настани или турнири од масовен карактер кои ќе бидат популарни, на пример сите на ролери, Тур де Штип. Зошто не би се направило? Еве, не се прави. Рекрутација на што повеќе млади во постојните спортски клубови, потикнување на преурочки дух кај младите, организирање на превари, доделување награди и стипендија на годишен ниво. Значи, идеи има, меѓутоа не се реализирани, така? И друга работа. Еве, ние нели направивме велосипедска трка. Да. Ама сега и тоа некако под застана. Очигледно дека не се препознава од сите, некој ќе направи нешто, не се препознава од сите, тоа би бил заштитен знак. Меѓутоа многу повеќе за едни вакви специфични уличен баскет. Зошто да не се прави почесто во Штип? Да. Значи, оставаме некако, пак ќе кажам јас тоа, го говорам овие денови, не знам, имавме една шега, како беше ако застанеш во водата и имаш весла, ама пушташ да те носи кај сака. Не знам, тоа беше шега, ама... Да, ние се шегувавме на таа сметка. Да. Ајде да го слушаме Дарко Точич, кој што е еден светол пример за мене. Предпоставам дека има многу млади луѓе кои што се такви, дознавме за многу млади луѓе кои што се такви, не можеме да ги консултираме сите. Ке најдеме простор на нашата програма на сите кои што се позитивни. Да, јас обидов и преку Facebook некој од нив, меѓутоа да, што вели Тони, во програмата на Универзитетското радио сигурен сум дека ќе најдеме простор за сите млади луѓе кои што се позитивен пример. Дарко тој ще е еден таков, не само тој, сите негови другари, пријатели кои што на 18 години решили да формираат извиднички клуб, да привираат нови членови, да ги анимираат младите своите пријатели и сега бројат 60 члена. Дарко Тошич вели, тешко ли е да се соберат нови членови, што исто така е предизвик на секоја организација. Ајде да слушнеме неговата изјава за тоа дали е тешко да се собираат нови членови. Се потешко и потешко иде, се движи тој процес на регрутација на млади членови, меѓутоа се трудиме по
са некои презентации во училиштата, пред се во природа гледаме да биде тоа, са некои кампови да ги заинтересираме младите и да им понудиме интересни палета на активности, да речам, каде што би го привлекле нивниот интерес и би ги привлекле да станат член од нашиот одред. Меѓутоа, секако да, тешко е, не е лесно. Меѓутоа се трудиме колку што можеме и даваме се од себе. Ете, не е тешко, лесно е, ама не е лесно, тешко е да се соберат нови членови. Еве, сега гледам и по коментари, што немаме коментари од млади, кои што не изразуваат што им недостасува. А ти кажав јас, и во самата анкета ќе видите колку е тешко да им текне што им фали. Замислете, од ситуација која сте млад човек, кој што имате милион потреби, кој ќе праша некој што фали, што сакате да имате. Не знаеш да кажеш. Не знам да кажам. Не знам. Не знам велам. Значи не размислувам. Да не знам, се ми фали. Век. Значи едноставно тоа што ќе ти го понуда, тоа и се задоволуваш со тоа, или се задоволуваш во известен период кога некому одговара да говориш ништо нема, не чини ништо и само, значи без да се преземе и да се бара нешто, само се вели дека не. Затоа што кај нас проблемот е тој, не е само да кажеш дека нешто не чини, треба да понудиш решение. Ама ние така тоа ретко го правиме, или да бараш од некој да ти даде решение. Ама ние тоа ретко го правиме. Ретко го правиме. Еве, и сега ги повикам јас младите луѓе кои што моментално не следат на Facebook да ни коментираат на видеото, да ни кажат, ние ќе ги прочитаме сите коментари, да ни кажат некакви идеи можеби, што она што на градот му недостасува, на Штип, на Македонија, што на вас како млади ви е најголем горлив проблем, да речам. Одиме со снимки. Дина, ја слушаме она што го спомнавме веќе неколку пати, меѓутоа мислам дека овие две снимки ќе ги врземе. Значи, следната и наредната снимка ќе ги врземе. Значи, едната е дека нема многу можност за рекреација, спорт и обуки за млади. Воопшто нема многу можности, значи, малите можности. А она за тоа, втората е за тоа што зборувавме дека се апатични младите и што придонесува за нивната апатичност. Ајде да исслушнеме овие две снимки. Од содржини практично нема многу можности, као многу често го спомнуваат, нема избор на кафулиња, места за забава и за дружење, меѓутоа не сум сигурна колку е тоа објективно, бидејќи на вистина има еден голем број кафулиња, имаме и дискотеки, така што мислам дека во однос на местото за забава, мислам дека е покриено. Но од друга страна, можностите за рекреација, за бавење со спорт или други рекреативни активности се ограничени, како и други во наставни активности кои што би биле на располагање, како, например, можности за обука, можности за дополнително активирање во заедницата, учество во акции различни. Значи, сите тие работи се кои што не достигаат. Кај нас во Штип, граѓанскиот сектор, кој што работи со млади и со деца, е прилично ограничен, можностите се ограничени, немаме кој знае колку активности, каде што можеме, односно, немаме доволен капацитет за да обезбедиме доволно место за сите можеби заинтересирани. Точно, апатични се. Тоа е факт, меѓутоа тоа е производ на целиот систем во кој што тие живеат. Производ е на целото општество, формалното образование, обкружувањето, исто така и медиумите, односно особено нели социјалните медиуми и интернетот имаат огромно влијание врз тоа како тие сами себе се перцепираат, како гледаат светот и економската немоќ воопшто во државата на родителите исто така многу се одразува на нивното расположение, многу нормално. Кога нема да имам пари да на секој одмор да отидам да си купам храна, например, многу нормално е дека ќе бидам депресивен. И тоа е нормална реакција всушност на сето оно окружување кое што е кај нас. Дополнително е, не достига моментот на мотивирање, односно охрабрување на младите за да се вклучат активно, односно да прават и нешто дополнително со своето слободно време, односно корисно да го користат за себе и за своето околине. И тоа кое што не достига. Ете, интересни аспекти. Ние веќе добиваме пораки повеќе во
приватни пораки кои што Тони се расправа со нашите пријатели на Facebook, дека незаинтересираноста е нешто кое што исто така е проблем, така? Па да, направи. И тоа слушна и во самата изјава што вели Дина дека и самата демотивираност на младите луѓе и самата демотивираност на граѓаните не произлегуваат самите нив, туку генерално целата состојба. Ја што велам, понекогаш имам чувство дека во колективна депресија сме. Многу интересно беше, не знам дали забележавте, во изјавата двете наши студентки кои што коментира што фали, што не фали, она во неформален разговор, што нели даде една слика, во позадина некој минуваше додека разговаравме и употреби една крилатица. Што е? Крилатица. Што е македонските? Узречица. Узречица. Македонски. Како и да, вели, с ким си такав си? Аха. И некако и тоа демонстрира. Каков ни е целиот систем, такви ни се и младите. Така е. Значи може да дојде и до тоа. Имаме супер анкета следно. Не значи дека не треба се трудиме да овозможиме. Апсолутно, апсолутно. Секогаш треба да системот да се труди да ги подобри нештата, особено во однос на младите. На младите најмногу. Да, затоа што тие се, нели? На младите останува светот. Ајде да слушаме следната анкета, која што е многу добра. Повеќе луѓе се мислам дека малку подолга, меѓутоа и слушајте, затоа што е добра. И споменува неколку аспекти. Има тука многу млади луѓе, некои си и не се студенти, меѓутоа генерално се млади луѓе. Што ви фали? Па, во градот не недостасува кино. Исто така како студенти не недостасува практична настава. Како млади и како студенти пред се ни е потребно голема читална во градот и кино. На нас младите не недостасува пари доволно, бидејќи немаме можности за патување со недостатокот на пари. Друго ми недостасува како студент тоа што нема доволно промоции за нас. Немаме доволно можности да се извезуваме како студенти, немаме доволно права. This is beautiful city for the especially for the students because it's very close and you can meet every time new people. And another beautiful thing that you can spend time in the bar. You can, yeah, why not? What is this city missing? What do you think can maybe be better? Cinema. Yes. Maybe cinema? Yeah, okay. Cinema or theater. Maybe. There is a theater, but there is a theater. Some transport. Between, better transportation? Yeah, better transportation for campus four, for example. But also if you want to go in other country near. They also the capital. Јас сметам дека на младите во Штип им е потребно кино, а на студентите, од поглед како студент, им треба повеќе студентски домови. А во државата? Па во државата сметам дека треба да има повеќе активности за студентите. Во поглед на дебати, вклучување во различни групи, интерактивна настава. Како студенти, како дел од младата генерација, ми фали затворен градски базен. Ми недостасува повеќе забавни центри, како куглање, кино. Дефинитивно еден добар, соодветен, современ и модерен студентски дом. Бидејќи сте возбор за град, кој што наистина е студентски град. И секој година привлекува се поголем број на студенти, така дефинитивно тоа би била една од првите опции што треба да се спроведат да се следи тај дел. И опција, пример, за кино, бидејќи пример во минатото имавме кино веќе неколку години поред како нема. Ко млади најмногу ни недостасува да има центри каде што ќе може да посетуваме културни настани во смисло кино или да се организираат повеќе театарски представи, концерти. Јас колку што сум запознаена тука и не се организираат толку многу настани од ваков карактер. Најмногу ми пречи тоа што не се посветува толку многу внимание на потребите на младите и кога всушност се прави нешто, се прават работи за кои што ние и немаме кој знае каква корист. Да, имаме корист од автопати, ама многу повеќе би ни користело ако се создаваат кино, например, или сали за спортување, или многу подобри студентски домови. Да се намали непотизам во државата, значи вработувањето на политичарето на свои близки, на роднини,
да се цени персонала спрема тоа што го може, индивидуално што го може. И не знам се тоа за да се намали силувањето на младите од државата. Како студент моментално ништо не фали. Леле, не знам што ни фали. Да. Еве, не знаеш што ни фали. Леле, не знам. Леле, не знам што ни фали. Добро. Да, некојаш е тешко и да одговори со тоа прашање, зависли, дели, така златна рибка, што ти исполнам, па, нема желба. Ако е тешко да се одговори на прашањето, дали во себе имаш највише доверба, што ти кажувам на таму? А може би да одеме и да одиме со повеќе... Да, треба, 15 минути уште до 8, снимки, до 9. До 9. И селувањето на младите како проблем, Дина го посочи и тоа како проблем. И зошто е, и како, и е проблем, ама... Знаеш, тоа е нешто што исто така се говори долги години. Исто така се говори долги години. И уште е дилемата. Ние, нели, сите мислевме порано дека е заради да заработуваат таму во странство, заради тоа што тука нема добри плати. Да. Ама изгледа не е само тоа. Има и тоа други, има и други аспекти. Има многу причини. Значи, млад човек кој што држи до себе, не може да истрпи неправди. Неправди? Да. И подценување, и знаеш како е, често пати кои ќе видат, имаше скоро објавено, вели, добро, ајде да не се иселуваме, ама како бре, и огласи десетина беа наредени, почетна плата 11, почетна плата 12, почетна плата 10, со високо образование се бара. Mm-hmm. И држи и тоа, и веројатно еден од мотивите. Меѓутоа, многу често има такви коментари дека не можат, знаеме самите, ние имаме разговаран со многу луѓе кои што велат не е само тоа. Така е. Има многу други моменти. Но, ајде да слушнеме мислењето, бидејќи ова е еден голем проблем за младите и за нас како држава. Пред само да ги слушнеме снимките, само да ги прочитам, Диана те коментира на Facebook, поговорка било македонскиот збор на Узречица. Не, поговорка. Не, поговорка е друго. Поговорка е друго, македонски, ова е како нешто што го викаш во секој... Има сигурно збор, се не ни текнува. Марио Георгиев коментира, на младите во 21 век не само спорт и рекреација и спортски активности, не остасува мотивација за читање книги надвор од стручна литература од областта што ја студираат или не студираат, што ќе им придонесе за подобро вербално изразување. Да, да, има логика и ова. Предпоставувам дека има млади кои што... Не читаат доволно, тоа е исто проблем. Тоа ќе го обработуваме како посебна тема за неписмеността на младите. Mm-hmm. Ајде, одиме со снимки. Одиме со следната снимка за иселувањето, така? Ајде, слушаме. Не сака да ни тргне иселувањето. Ајде. За иселувањето на младите исто е огромен проблем. И според истражување порано, заради тоа што нешто тука им недостасува. Тука фали. Ајде, пробај вработување, најнормално, значи тешко вработување мора да иде у партија да се работи. Од друга страна, и тоа вработување е тотално деградирачки од аспект на парите кои што они ги добиваат за како надомест за нивниот труд и време. Практично, ако се спореди сумата на потрошувачката кошничка со платите кои што се добиват, дефинитивно, реално е дека не е фер. Дури тие плати се несоодветни, што значи и дека младите кои ќе се вработат, многу често не сакаат да работат заради тоа што парите кои што се нудат се недоволни. Да, парите. Парите не се доволни. Оно што следно веќе можеме да го слушаме, затоа што и немаме ново време, е што мора да се промени и што им пречи повторно една анкета. Значи, првата анкета беше што е оно што им недостасува, а ова втора анкета, сличните студенти... Што мислат дека треба да се промени? Што мислат дека треба да се промени итно и што е оно што им пречи во Македонија, во македонското општество или да речам во локалната средина. А да, дадеме емисијава на институциите кои на министерство. Се занимават. Еве да видите што. Повелете или на совет на млади на. Да. Не знам, бидејќи едно е стратегија, едно е план, хартија. Друго е да ги слушнеш луѓето директно што кажуваат. Да. Интересно. Да слушате анкетата. Мислам дека мора да се промени, да се зголемат вработувањата на младите и на студентите со цел да се намали бројот на иселување од нашата држава. Во смисла на образувањето мислам дека може да се подобре начинот на кој што на образуват. Како програмите не се приспособени за нас. Има некои, како например физика програмата, таа е учебникот е за многу повисоки нивоа. Колку што е за нас.
Исто и како, например, биология. Учиме некои работи што не се многу сваќа, треба многу време да се запамтат. А најмногу во градот или во државата ми пречи тоа што политиката е замешена во сите сфери во обшеството, оно што системот не функционира општо. Мислам дека најмногу ми пречи наклонетоста на младите кон политиката да се промени образовниот систем и исто така да се обраќа повеќе внимание, например, во здравството. Политиката дефинитивно. Мислам дека итно треба да се променат политичките однесувања на младите. Многу млади се организираат во младински центри. Мислиш ли дека има некоја институција кој што би можел ти да се пожалиш дека нешто ти треба, па некој тоа да го изреализира? Мислам дека има, ама ние многу не се жалиме, кај ни ние вака на празно се жалиме. На празно се жалиме. Жалиме се жалиме, се ништо не испаѓа тоа. Ете, наистина ова го оставив за крај, ова е средношколец. И ова е вистина. Љупче, да. И вистина е, не се жалат таму кај што треба понекогаш, меѓусебно си прават муабет, него изнесуваат тоа јавно, многу често. Што може да се каже и за нас тука, ние тука можеме да си го кажеме дека. Да, ама ова е јавно, да речеш, некој може би ќе слушне јавниот притисок. Не јавно, да кажу, за многу работи. Да. Обшто сакам да кажам, ајде да се пошегуваме малку на наша сметка, дека ние сме слични. Да, слични, слични, да, да, да. Но добро, младите треба да бидат авангарда и треба малку повеќе тие да се... Забележа фигур наслов интересен, гледа го ова, да, многу добро ми дојде следом во Меѓувремене или некои вести, и Мира Карановиќ, Мирајана Карановиќ, тоа е актерка, која што има многу добри квалитетни улоги, имала нов премиера на филм, кој што вели на втора шанса се вика, во Милениум се отвори, бил промовиран и вели, насловот е, не воспитуваа да молчиме, но конечно младите имаат потреба да се отворат. Ова е за женски филм, за женските карактери, нивните затворени светови, ама насловот ми се допаѓа ептен. Така конечно е. Младите вели имаат потреба да се отворат и треба. И треба да се отворат. На нас изненадувачки се вклучува многу студенти во анкетите кои што ги снимивме, ама повеќето од нив нели сакаат да не се кажува кои се, анонимни, така натаму. Не знам зошто имаат страв. Па, уште постои во Македонија, за жал. Страв? Дека нешто, не, некој ќе ти направи нешто ако не ти се допаѓа? Некој... Игор, уште, значи, не де Боже да одиш по улица со камера, бегаат сите. Да. Да правиш анкета е тешко. Вака, кој ќе почнеш да разговараш и кој ќе го видат и диктафонот, да. Прашање, значи, многу малку се кажува мислење. Да се разбереме дека многу е страшно. Е, сега ова е поврзано, значи, со темата. Страшно е тоа што забележи на телевизиите кои најчесто дава изјави анкети. Пензионери. По возрастни луѓе. Кој се јавува на дебатните емисии на телевизија? Пензионери. Кај сте млади? Тоа е многу лошо. Значи, млади кај сте? Ајде, одиме со снимка. Стратегија се подготвува нова. Да, за стратегијата дека имаме и нова, а и за ова коментира Дина Митровиќ. Врска со, значи, ова што сега е во подготовка. Ајде да слушнеме. Дина Митровиќ. Сега моментално, колку што знам, имаме усвоено и нова, ама без акциони планови. Предходната стратегија беше 2011-2015 локална за млади. И нели, заврши периодот кога таа требаше да се реализира. Сметам дека многу малку од таа скоро воопшто ништо не е реализирано. А зошто? Тоа не знам. Моја предпоставка е дека всушност она кое што за кое што јас апелирам кога разговарам и со институции и со било кого е дека всушност на нас не треба координиран пристап и сериозен пристап кон проблемите, односно да тргнеме од проблемот и потребата па да го решаваме, да размислуваме за можни решенија, а не обратно како што вообичаено правиме, ќе организираме работилници за нешто или ќе организираме некоја акција спорадична тук таму за нешто и мислиме дека сме решиле проблем. Напротив, проблемите се решават откако ќе се идентификуваат, ќе се идентификуваат и корените на проблемите, па после се тргнува со планирање на акции за нивно решавање. Со тоа што истото беше предвидена да биде координиран настап на граѓански сектор, институциите, односно да се координираат институциите околу решавање на проблеми. Јас искрено верувам дека ресурсите постојат, дека има и кадар, дека има и простор и можности да се организираат и да се решат многу од овие проблеми, меѓутоа ни не достига координација соодветна конкретно за прашањето за млади. Тековно има
тековно има иницијатива за закон за млади да се креира и со тој, сега не знам колку можам да давам изјави, дека стопирана или до после избори поставката, меѓутоа и тој би требало да вклучи да регулира некои основни работи како младите би можеле да пристапат до општината или до другите институции и да има некои кои што нивки ги слушне. И некои кои што ќе ги координират и акции кои што се поврзани со младите. Ете, неколку работи кои што ги спомена Дина во однос на стратегијата и зошто таа не се изреализирала. Има причини. Има неколку причини, да. Додиме се уште, веќе со снимки, Саше, затоа што имам уште 5 минутки. Што е потребно за младите, го прашавме Дарко Тошик, за сите кои што сте од почетокот со нас, го споменав Дарко Тошик како момче младо, кој што заедно со своите пријатели и колеги формирале клуб Еквинокс, кој што окупира млади луѓе, се дружат и така натаму, водени од потребата дека нема ништо, ете, направиле нешто. Што е неговото мислење, што е потребно за младите, ајде да го слушнеме. Па, мислам дека се уште имаме дефицит од малку од неформално образование, каде што пред се сметам дека средните школи, универзитетот, пример факултетите и основните училишта треба малку повеќе да обратат внимание, бидејќи на со неформално образование, еве и ние како неформално образование и организација која се грижи околу неформалното образование, сметаме дека со неформално образование може да се постигнат многу, да се научи многу, луѓето да стекнат големо искуство и пред се младите, уште од најмали нозе, како што веќе реков, почнуваме од мала возраст, некоја си основци, каде што децата и младите би се оформиле како вистински личности. Ете, тој смета пак, гледаш, колку повеќе луѓе прашувате, толку по-добри идеи може би ке дадете. Тој вели дека неформалното образование исто така е една работа која што им недостасува на младите луѓе, затоа што во формалното образование може би не ги добиваат соодветните вештини, па може би ке можат по-добро се снајат ако има малку повеќе неформално. Да, и најчесто мислејки, бидејќи ние генерално во држава имаме недоверба кон многу институции, кон она што е формално, што е, нели, мора, задолжително, и сите се посветуваат со некако повеќе внимание и повеќе енергија кон нешто што е неформално, надвор од системот, малку поинаку, авангардно, и можеби тоа е тој аспект добра идеја. Меѓутоа, имаме ние формални институции кои што треба да се грижат. Mm-hmm. Да слушнеме едно интересно мислење за крај од Драгана Митровиќ. Драгана имаме Митровиќ. Совет на млади во еден во друг состав и така натаму. Имаме други институции кои што треба да се грижат. Млади, Центар за култура, Агенција за млади и спорт. Да не кажам дека имаме Агенција за млади и спорт, која што најмногу за спорт говори. Што Агенција за спорт, млади. Спорт. Да, и Агенција за спорт и спорт. Сега малку зголемиле средства за, да, за млади. Да, оваа година ни кажа дека ги зголемиле средствата за програми за млади. Меѓутоа ќе видиме што би можело тоа да значи за младите. Иако ја лично мислам дека не треба таа агенција, зошто таа агенција да биде задолжена најмногу за спорт, спортски активности. Треба се издвоје едно од друго. Да, има спортски посебно федерации, да, има клубови спортски кои што може да занимаваат со тоа. Да, слушнеме Драгана. Долго добар пристап. Советот на млади е посебна приказна, односно нивната улога не е да ги анимира младите толку колку што е да лобира и да се застапува за нивните интереси. Нивна работа е да ги анимира, односно да ги охрабри, да ги кажат своите потреби и проблеми, кои што потоа советот на млади како некој вид консултативно тело на Советот на Обштината би ги пренел до Обштината и би лобирал да има повеќе од парите да се насочуваат кон решавање на проблемите на младите, повеќе активности да се мотивираат, повеќе координација да има меѓу сите институции. Додека овие други институции, зависно од тоа која им е основната функција, сепак мислам дека не е задоволително ништо кое што државата го прави од почеток до крај, односно нашите деца заслужуваат многу повеќе од колку што добиваат. А многу се едноставни, некои работи се многу едноставни да се решат, не ми е јасно зашто не се решаваат. Ете, некои работи се многу едноставни да се решат, на иде неа не е јасно зашто не се решават. Па како, мислам, на сите не е јасно колку... Сите ние сме збунети. Многу малку треба, а и тоа малку го нема. Па добро, делумно одговорите ги знаеме, најголем дел од нас. Mm-hmm. Значи, ама нема
некако моќ нема сила за да се покрене решавање. Значи секогаш има нешто што е многу поважно, секогаш има нешто што оние кои што донесуваат одлуки сметаат дека е поважно во моментот да се донесе. И останува... Еден од младите луѓе кои што ги снимивме во анкетата, ако го забележа, кажа и дека и непотизмот исто така представува проблем за нив, што е интересно да го каже така во таа позиција кога уште не бара работа, уште не го осетил, да речам. Да, ама сосема јасно е дека го има штом толку да. Стигнува до младите. Како и да е, мора да кажеме дека многу повеќе треба младите, оно што ни го кажуваа сега во нашата емисија, треба почесто да го кажуваат, треба почесто да бараат, ама по се изгледа како поединци не можат, треба почесто организирање како Дарко што ги организираат, како некои други што ги знаеме, тие Glow, како беше тоа некако... Glow, да, има некакви такви кои што се занимаваат... Да ти кажам право, понекош забележувам и со ова вежбањето, ама кога е организирано на поинаков начин како некакви групи, тоа е... Знаеш, кога го прават како одредени групи што вежбаат повеќе. И тоа е добро. Значи, многу повеќе форми за вон институционално организирање. Па може да се каже организирање. Како што веќе реков, зошто да не се прават такви некои настани, турнири, баскет, не знам што. Да, има на еден коментар се само пред крајот да го прочитам. Јасминка Соколовска, поздрав до членовите на Еквинокс. Е, поздрав и од нас. Имаат многу разновидни позитивни содржини и Дина која цело време се залага за мотивирање на младите. Да, Дина цел живот мислам дека. Да, младински клуб е на неа одамна и мислам дека секој чест нека е за трудот, за се што на некој начин го имала како своја активност, но ќе треба и мислам дека седи да се вклучат многу повеќе. Ова е само еден мал обид, Игор, да ние нешто покренеме како прашање. А мислам дека прашањето е навистина важно. Иако целиот проблем е генерално од аспект на се она што го имаме како една состојба цела во општеството, сепак мислам дека е прилично важно да се говори. Но ние сме некаде при крајот, така 21 час и 1 минута, полека на сигурно ќе завршуваме со желба што е повеќе млади да учествуваат во нашите емисии и така да ја кажуваат своите потреби. Ја знам, ние знаеме многу добро во секојдневната работа и комуникација со млади, дека навистина има млади кои што се поинако размислуваат од колку само така површно и да помине денот. И треба, мислам дека треба многу да ги потикнуваме сите тие млади. И се разбира дека ќе бидеме тука и идниот четврток. За нашите слушатели на радио, можеме само да им кажеме дека ни е задоволство што бевме и оваа вечер со нив и тие со нас. Ова беше уште едно издание на неноќна програма на Универзитетското радио. Главен одговорен уредник на Универзитетското радио УГД ФМ Игор Стојанов, уредници и водители на ова издание на неноќна програма Игор Стојанов и Тони Михилов, техничка реализација Александар Максимов. И се разбира, учесници во емисијата и нашите студенти. И не опофалевме Саше за ова. Нашите студенти по новинство. И Саше со нова лампа. Што е, човече? Да. Лайк. Ау, човек е, да. Да, човек е, со да. Идеја, нели? Да, не, човекот е со идеја и мисля дека ќе почне овде да работи, да ни пише нешто. Да. Толку. Значи, остануваме со нашите... децата и студентите по новинство, секоја чест. Готово, ние се враќаме само на Facebook стримингот, во живо сме и мислам дека полека и овде можеме да привршуваме Игор. Не знам, за тебе мене ми отвори многу прашања целата ова емисија. Најмногу сум загрижен што многу поголем дел од младите не знаат точно што сакаат. И се апатични, како што рековме со Драгана. Ето е тоа што мислам дека треба полека, но сигурно да се менува. Но многу работи треба да се менуваат и ќе видиме дали нашите млади. Само не знам дали зависи само од младите, искрено. Искрено ти кажам, тоа не сум сигурен. Апсолутно, тоа е взаимен процес, зависи од повозрастните, дали тие ги имплементираат политиките и така. Знаеш што, жално е тоа што многу поголем дел полесно се вклучуваат во политички расправи и партиски, полесно се вклучуваат во политичките штабови партиски, полесно им е да отидат на митинг и да се расправаат, да станат како политичарите кои што во нашата држава знаеме како се однесуваат долги години. И мислам дека тоа е големата штета што ја трпиме од политизацијата
на младите. Макар што разговаравме, политизацијата не е толку проблем, Игор, нели? Треба да бидат проактивни политички, ама треба и на некој начин има разлика во политизацијата и партизацијата. Така. А тоа мораме да го, да го размислуваме. Да, да завршуваме. Сме. Саше, мисля дека можеме полека, но сигурно да завршуваме и нова среда закажуваме идни од четврток, веќе велики четврток ќе биде. Значи, Великден, влегуват великденските празници едната недела. Идејата ни е за сега нешто да биде поврзано со тој период на празнување и на, на некој обичај кај граѓаните. Меѓутоа има време. Ке информираме на време ние за се што ќе се случува овде. Океј, благодарам на сите кои што не гледавте, благодарност на студентите. Се слушаме идниот четврток во 20 часот.